Македонскиот културно-информативен центар во Загреб продолжува да биде нашиот најдобар амбасадор, место каде што македонскиот дух и креативност се среќаваат со пријателската хрватска јавност. Преку специфичниот визуелен јазик и концептуален пристап, светски признатата македонска уметница Жанета Вангели уште еднаш потврди дека македонската културна сцена има што да му понуди на европскиот културен простор. Изложбата не е само уметничко доживување, туку и длабоко промислување на историјата, идентитетот и меморијата. Ова е уште една потврда на моќта на културната дипломатија. Жанета Вангели, професор на Факултетот за ликовна уметност во Скопје, во Македонија, долги години по стекарство и по мултимедија. За прв пат изложува во Македонскиот центар во Загреб и навистина сме почестени како национална галерија, бидејќи ние сме организатори на изложбата архивски документи и во заеднички договор со уметничката се договоривме изложбата да биде дел од нејзината архива под наводници, поточно низ годините таа што ги обработувала своите теми поврзани од социјални теми, политички теми до лични портрети на своите најблиски. Што подразбира тоа? Тоа подразбира дека таа цени дека низ годините, како еден од најзначајните, би рекла, и зачетник на мултимедијалната уметност во Македонија, бидејќи сметам дека таа и е зачетник на сите оние дисциплини кои што се разликуваат нели од класичното сликарство и мултимедијата, ја обработува во сите нејзини дисциплини, поточно таа ги изработува сите дисциплини од мултимедија, од различни форми на плексиглас, на картон, звучни материјали, аудио материјали, значи таа ги изработува сите аспекти во мултимедијалната сфера. Соработката помеѓу Жанета и мене оди до, би кажала, перфекционизам, бидејќи таа како човек е многу едноставна, пред се е човек и соработуваше со мене безрезервно. Значи, комплетно ни ја долови целата изложба како треба да ја, бидејќи физички не е присутна, од оправдани причини не можеше да присуства. Значи, комплетно соработувавме до финализација и верувам дека ефектот од изложбата е да се презентира пред хрватската публика и нашата публика тука што живеат. Ова е првиот програмски проект на Националната галерија за годинава. Архивски документи е ново авторско истражување на Вангели, а изложбата е всушност сублимација на главните интересни зони кои се во незиниот фокус. Низ 4-децениското творештво преку архивските документи, Вангели несомнено евидентира различни представи на духовна слобода и привлекува внимание кон доживувањето на времето, поканувајќи ја публиката да го почувствува сегашниот миг преку проекција на доживјаното. Националната галерија 2026 започнува токму со оваа изложба, а не очекува богата програмска активност, што подразбира дека ќе имаме 4 или 5 ретроспективи, токму од Аутпашениот тамам, еден од најзначајните објекти при Националната галерија на Македонија. Ќе имаме ретроспективата на Кочо Фидановски, на Јордан Грабуловски Грабул, а она што за мене е многу интересно е представувањето на Жарко Башевски, професор и академик, кој што ќе се представи во Музеот на современа уметност во Белград во месец септември, бидејќи подпишуваме меморандум за соработка помеѓу Музеот на современа уметност од Белград и Националната галерија на Македонија. Ќе подпишеме договор помеѓу Музеот на современа уметност и обрт или занечи со господин Сањин Михелич и Националната галерија меморандум за соработка и македонската авторка Менче Спировска со нивна колекција ќе имаме во Националната галерија на Македонија. Ова е прво представување на Вангели пред хрватската публика со вкупно 41 дело, изработени во техника принт на плексиглас и придружни аудиоматеријали. Проектот е замислен како патувачка изложба која ќе биде поставена и во културните центри во Белград, Истанбул и во Софија, поддржан од Министерството за култура и туризам. Изложбата во Македонскиот културно-информативен центар во Загреб ќе биде поставена и отворена за посетители до 10 април.